Зоки, ти благодарам за денесното учество во панел дискусијата. Многу искуство во спортското новинарство. Како ти изгледаше сѐ ова денеска? Па ми изгледаше забавно, конструктивно. Чувме многу интересни работи, и теоретски, и практични, и преку примери. Ми се чини дека значајот на овој наш дел, како составен дел од сегментот ракомет, полека го сваќаме, доаѓа до луѓето до кои што треба да дојде. Реков дека кај нас некои работи ги правиме поспоро и ги правиме кога се задолжителни, а не кога се препорачливи, па верувам дека и луѓето кои што се задолжени за комуникација, односи со јавност, PR, ќе си го добијат своето место, сѐ за еден подобар производ, за еден подобар клуб, за еден покомплетен спортист и на крај на краиштата и за создавање на нови идоли. Само преку таква комплетна личност, публиката ќе може да се поистоветува и да се гордее со тоа што ние го имаме ракометно. А вака би имале еден комплетен атлета, еден комплетен спортист. Благодарам. Благодарам вас.